Лидерот на Косовската левичарско-националистичка партија самоопределување Албин Курти рече дека парламентарните избори се референдум со кој на неговата партија и се даде шанса за нов почеток. Кој референдум пар дрејци дhe пун е кундер копје со штетет дhe корупционит офитуа. Аш дичка е па шемблт на Косовен е па слюхтерс. Курти, која предводеше владата во минатата година, која по два месеци беше симната, во март, со иницијатива за редоверба, зборуваше на пресконференција со Вјоса Османи, вршител на должноста председател на Косово. Кјо фиторе малашторе сонте, është ветем мунësија që не та филојмë ndryshimin që e duëm. Na presin shumë punë, shumë angazhim, sepse vendi është në krizë të shumë fishtë. Курти призна дека на самоопределување сепак ќе му недостигаат 61 пратеник за да формира мнозинство во парламентот, што значи дека партијата најверојатно ќе мора да ги здружи силите со најмалку една друга партија за да може да владе. Победата на самоопределување дополнително ги комплицира напорите за решавање на повеќе деценискиот спор на земјата со соседна Србија. Самоопределување ја доби поддршката на ветувањата на незиниот лидер Курти за борба против фарширената корупција и за ставот дека не треба да има компромис со диалогот со Србија. Курти, кој ги повика гласачите да гласат со љубов кон земјата, рече дека создавањето на преговарачки тим за диалог со Србија е далеку на списокот на приоритети, односно на 6-то или 7-то место. Демократската партија на Косово му ја честиташе победата на самоопределување, наведувајќи дека нема да влезе во коалиција. Имаме големи разлики во нашите политички ориентации и не правиме компромиси со вредностите врз кои беше изградена ова партија, рече Енвер Ходжај, кој беше на гласањето како кандидат на партијата за премиер. На Косово му треба стабилност и ние ветуваме дека ќе бидеме фактор на стабилност како опозицијска партија, додаде тој. Премиерот Абдулла Хоти рече дека прелиминарните резултати се целосно од различни од она што го очекувавме и ја презеде целосната одговорност за поразот на Демократската лига. Но тој рече дека изборниот процес е спроведен како што треба, исполнувајќи ги европските стандарди. Во име на Демократската лига ние ќе бидеме бескомпромисни бранители на демократијата и прозападната ориентација. Ќе бидеме конструктивна опозиција во интерес на државата Косово, додаде Хоти.